Во моментов трае Комисијата за образование и наука, на која веќе четврти ден се расправа за потребата од формирање на нов универзитет за безбедност. Колешката Весна Велкова Тодорова е во собранието. Весна, дали и оваа седница е тензична како и претходно? Да, и оваа комисија за образование четврта по ред е тензична како и претходните. Председателката на комисијата од редовите на ВМРО ДПМН Олга Најденовска даде пауза од 15 минути. Токму поради тоа тензијата на некој начин да се смири. Горан Сугаревски од СДСМ уште еднаш порача дека тие нема да дозволат ограничување на дискусиите за законот за формирање на универзитетот за безбедност. Дамјан Груев, немате право да ни го одземете правото за дебата по аман маните, апелирам да го повлечете предлогот за ограничување на дискусиите и веднаш ќе почнеме со првата точка, рече Сугаровски. Од друга страна, пак председателката Најденовска тврдеше дека веќе е донесена одлука за ограничени дискусии и бараше веднаш да се преиде на дневен ред. СДСМ пак го тврди спротивното, дека таква одлука нема. Инаку полутата се уште трае. Екипата на Канал 5 е тука. Значи, следува разврска на целата оваа ситуација, па ќе видиме.